Зимски фудбалски радости е името на проектот во организација на ФФМ и Сојузот на училишен спорт, кој денеска се реализираше во спортската сала на ЕМУЦ во Штип. Денес и утре се овие активности, денес е второ и трето одделение, утре четврто и пето, и веќе во март, од 15 март, продолжуваме во училиштето. Значи, проектот Фудбал во училиште. Овој проект на ФФМ се планира да трае во наредните неколку години. Проектот ќе трае најмалку 3 години, со тенденција да продолжи уште еден циклус од 3 години. Тоа е до Фудбалската федерација, се надеваме дека ќе продолжи, а ученици вкупно, значи вкупно од едно училиште, сега во овој момент има 80 и утре 80, значи 160 ученика се вклучени во овој проект. Целта на проектот е поттикнување на децата. Целта, значи, оние деца кои уште не се вклучени во никакви спортски натпревари, да се вклучат, да видат што се клубски натпревари и така натаму, кои ќе пораснат поголеми. Значи, целта е да се постигне да ги привлечеме децата да спортуваат. Ова е веќе втора година по ред како ФФМ заедно со Сојузот на училишен спорт го спроведува проектот, а проценките се дека со него се мотивирани дополнителни 20% од децата кои денес се дел од фудбалските школи на клубовите. Она што останува како порака од овој проект до останатите спортски федерации е исто така да се вклучат во вакви проекти во училиштата, со кои децата од телефоните и мониторите ќе се насочат кон здравиот начин на живот, преку спорт и секојдневна физичка активност.